Покрај културниот дел, мене ме радува што оваа манифестација имаше и натпреварувачки и хуманитарен карактер пред се. Сите креативни граѓани има можност да учествуваат во натпреварувачкиот дел, а секоја добро декорирана пивтија беше наградена од страна на стручната комисија од општина Газибаба. За мене посебно е драго што на крај сите средства што се собрани од оваа манифестација ќе ги насочиме во хуманитарни цели. Организирано убаво од страна на општината, градоначалникот, народ има, да се видиме со пријателиве, не сме се виделе. Убаво да се собереме на вакви празници, убаво е. Често доаѓате, секоја година? Па да, па традиција. Е, убаво си поминуваме, зашто да не. Прекрасно е. Традицијата да не се заборави. Минатите години поради пандемијата беше запоставено, меѓутоа гледам годинава е доста. Да, да, да. Сега фино, добро е. Супер, овој ден е, овој празник е за нас и христијански, си го повторуваме, си го празнуваме. Мислам дека има голем интерес за манифестацијата, како и секоја година. Продажбата иде одлично. Граѓаните се заинтересирани за ова? Па да, како самите можете да видите дека се дојдени во голем број.